Во моментов во Република Македонија има 42 општини кои немаат матичен гинеколог. 8000 жени во општина Шутор Изари се без матичен гинеколог веќе повеќе од 5 години. Во многу места жените патуваат и до 20 км да појдат на гинеколошки преглед. Општините без матичен гинеколог се со највисока смртност во земјава, а тоа се Берово, Пехчево, Валандово. Во повеќе градови во Република Македонија се затворени родилиштата и таму не се вршат породувања, како што сте Ресен, Крушево, Неготино, Крива Паланка, Кратово. СДСМ ќе вложува во нови специјалисти. И одма, по доаѓањето на власт, финансиски ќе ги мотивира постоечките гинеколози да пружат здравствена заштита во поедини градови.